Ljupka Jordanova, Srednjo opštinsko učilište, Ljupčo Santov, Kočani. Почнете од она што е потребно. Потоа правете го она што е важно и на крај ќе го направите и она што е невозможно. Така почнале и големите Роза Луксембург и Клара Цеткин во војната за добивање на потполно право на жената. Тие се бореле, војувале и стигнале до ова денес. Жена, тип на збор и мека. Маш, тип на збор и мека. Налек исто, но за многу жени во државава, возможното се уште мислат дека е невозможно. Статистиките велат дека бројот на жени на висока работна позиција е помал отколку на мажите. Бројот на невработени жени е поголем отколку кај мажите. Исто така, голем дел од жените сметаат дека немаат право на секаков тип на работа. Овде би застанала да набројувам како жената е дискриминирана, а мажот величен. Затоа што гледајќи ги работите од другата страна на улицата, само 1% од жените во светот би се нафатиле на претешка физичка работа. Знам дека ќе има такви кои ќе кажат зошто да не, но длабоко во себе знаат дека ќе имаат проблем тој ден и што интервјуто пропаднало. Точно е. Немаме жена председателка, ниту пак жена премиерка во државава. Но затоа имаме жена градоначалничка, жена министерка, жена деканка, жена професорка, жена судијка, адвокат, извршител, возач, предавач, лекар. И покрај овие работни позиции, повторно не сме рамноправни? 8 март го имаме како светски ден на жената. На него треба да гледаме како привилегија. А ние излегуваме, правиме протести, креваме транспаренти, гласни сме и обвинуваме невини работи. Како жени, го имаме и најголемиот благослов. Раѓаме и даваме животи. А пак знаеме да кажеме, ние жените раѓаме и се мачиме, а мажите само се излежуваат. Гледам дека некој од вас се дојдени без своите мажи. Садовите не им се измиени или пак мораа да ја средат кујната за да дојдат на балот. Свесни сме дека домашните обврски кои некогаш ги извршувала само жената, денес се поделени и на мажот и на жената. Ајде да признаеме колку од вас вечерата ќе ја добијат од своите мажи, кафето наутро ви го носат в кревет или ве покриваат заспивајки на 108-та епизода од омилената турска серија. Покрај ова, не сме рамноправни? И па, жени мои, рамноправни сме со мажите, но не сме рамноправни кон општеството, затоа што во нашето општество владеат стереотипи и предрасуди. Осудувани сме и од мажи, но и од жени. Жена која е невработена се смета за неспособна. Самохраната мајка е мета на озборување и осудување, а таа само побегнала за подобро утро на своите деца. Во истите ситуации, на мажот би му рекле само право. На оглас за вработување на кој одат и маж и жена, шансите мажот да излезе посреќен се поголеми, знаете зошто? Затоа што не му се поставуваат прашањата. Мажена си? Имаш деца? Планираш да имаш деца? Затоа што нели ќе им бара породилно отсуство. Иако денес истите прашања треба да ги добие и мажот, затоа што има право на породилно отсуство, исто како и жената. Но на крајот на денот,
Ние треба да сме горди за тоа што сме жени. Горда сум што сум жена за тоа што раѓам и давам животи. Горда сум што сум жена за тоа што умеам да сакам со безусловна мајчинска љубов која на сите им е потребна. Горда сум што сум жена за тоа што работам и заработувам. Горда сум што сум жена за тоа што имам право на глас и на став. Горда сум што сум жена за тоа што сум сакана и почитувана. Горда сум што сум жена за тоа што сум рамноправна со секој маж во ова наше општество. Благодарам.